Прогнозата на македонската влада за растот на БДП од 3,5% во 2011 година е преоптимистички. Реално да се очекува раст да достигне 2%, е наведено во јануарскиот извештај за македонската економија, објавено од најпознатата светска бонетна куќа Dun and Bradstreet. Во извештајот е констатирано дека и покрај тоа што Македонија има солидна платформа за забрзување на растот, заживувањето на економијата оди бавно, што директно влијае и врз македонската економија. Бонетната куќа предвидува дека македонската влада наскоро ќе биде принудена на кастрење на буџетските расходи, но и да пристапи кон нови надворешни задолжувања. Исто така во извештајот се наведува дека долготрајниот спор со Грција останува пречка на патот за членство во Европската Унија и НАТО. Преговори за членство не можат ни да стартуваат се додека ово прашање не е решено. Без решение на повидок, Македонија нема да може да има корист од воена заштита од НАТО алијансата, а ниту ќе биде во можност да профитира од многуте потребни средства на Европската Унија, додадено е во соопштението.